Гевгелиската болница од денеска е побогата за уште едно амбулантно возило. Локалната компанија Ноел и подари ново возило марка Volkswagen на општата болница. Директорот на болницата вели дека возилото е важен ресурс за навремен и безбеден транспорт на пациенти и добредојден во сегашната ситуација. Со оваа донација, со вакво возило, многу ќе го подобриме квалитетот на транспортот на нашите пациенти, исто така и комодитетот, како и подобрени услуги во однос на транспортирањето до соодветни здравствени установи. Истовремено, можам да кажем дека со ова Гевгелија се здобива со една квалитетен фонд на возила или квалитетен возен парк, кој што многу ни помага во транспортирањето на возилата до установите, претежно до Скопје. Општината вели дека во овој период кога градот се соочува не само со пандемија, туку и тешка економска криза, општествената одговорност на компаниите е многу значајна. Јас сум среќен денеска што како градоначалник на општина Гевгелија присуствувам на ваков еден чин. Мило ми е и го поздравувам потегот на сопственикот и на менеджментот на Ноел да сето ова донација биде ставена во функција во вид на возило, се подобрува возниот парк во Гевгелија, али битно се подобруваат услугите кои Општата болница Гевгелија, услугите кои ги испорачува на граѓаните на општина Гевгелија. Нам ни е многу драго што во вакви моменти може да ја направиме оваа донација. Ноел, на сопствениците, на менаџментот и на сите вработени ни е многу драго што сме во состојба да го подариме ова на нашиот град и на нашата градска болница. Ноел во изминатите 30 години многу пати ја има докажано својата општествена одговорност, но воопшто не е важно тоа да се набројува, ниту да се промовира. Ние сме само среќни што може да го направиме ова за нашиот град и дека добро ќе им служи. Гевгелија во моментов е порелаксирана кога станува збор за справување со пандемијата со ковид-19. Бројот на новозаразени се намалува, како и на лицата кои што имаат потреба од болничко сместување.